некогаш викаме можеби не сакајки ги предвидуваме работите или погрешно се гледаат. Тоа значи да пред неколку години на Злата Буамара поделивме 6000 маски во публиката како знак за протест против загадувањето на воздухот. Сите луѓе во публиката ги поставија тие маски, направивме историска фотографија. Па сега сме најзагаден град, до година може нема да сме. Ставете ги маските. Е, ова е, види каква фотографија. Но за жал, еве мајава фати сега сите да сме со маски и што се вика, може на сите што има на некого му одговара, нели, што има што немаат образ за тоа што не направија ништо спрема екологијата, но за нас што се вика, можам само да те погледнам во очи. Тоа е меѓународот муабето што се вика. Затоа сега оваа Буамара многу ќе внимаваме што ќе кажуваме на Буамара, бидејќи пред неколку години на еден митинг, на еден политички митинг кажа ќе си лежите, па испадна ние као народ да лежиме. Драги пријатели, добро вечер. Еве не по 23-ти пат. Вечерва сме под слоганот «Нема правда, ама има Буамара». Па еве го тимот веќе почува да се состанува. Ова е прва година сценариото за Злата Буамара на популярноста да го правиме, во која си замислуваме дека нема да имаме публика во салата. Тоа е едното сценарио, а второто сценарио е нормално со публика во салата, доколку дозволат условите. Хочу да се врати. Конечно си оди оваа 2020 година, нека ни е срекна, здрава и паметна 2021 година, да ги спуштиме маските и оваа година да се насмееме и да запееме.